Во исчекување на почетокот на продажбата на електричниот Cooper SE, Мини ја представи обновената верзија на Countryman. Веќе на прв поглед е јасно дека се работи за многу благ редизајн на моделот представен пред 3 години. Освеженото лице доби нова маска која ги поврзува сега стандардните лед светла. За поспортски настап ќе се погрижат сјајно црните детали кои според желбата на купувачот ќе ги заменат со хром. По углед на останатите модели има задни светла со графика како британското знаме, а измените однадвор се заокружени со поинаков дизајн на тркалата и две нови бои. Корекциите внатре ги опфаќаат спортски мултифункционален управувач и дигиталниот кокпит. Во духот на марката, купувачите кои се верни на старата школа сѐ уште можат да се определат за класичните аналогни инструменти. Под хаубата се наоѓаат добро познатите бензински и дизел мотори во распон од 102 до 190 коњски сили, сега ускладени со најновите еколошки норми. Новост е што плагин хибридната верзија доаѓа со погон на сите тркала со стандардна осумстепена автоматика како и кај другите. На John Cooper Works изведбата малку ќе почекаме. Овој симпатичен кросовер, заслужен за скоро една третина од глобалната продажба на Мини, ќе се најде во продажба при крајот на летото по цена од 23.500 фунти. Се произведува во Холандија во некогашната заедничка фабрика на Volvo и Mitsubishi.